Разговараме со Славе Гошев, кандидат за пратеник од изборната единица 4 на ВМРО ДПМН. Што, како прво прашање, конкретно нуди ВМРО ДПМН според многумина на овие клучни избори не само за Македонија, ами и за Струмица? Што е тоа поразлично од она што СДСМ го постави како стандарди во Струмица? Пред да одговорам конкретно на вашето прашање, јас сакам да им кажам на граѓаните на општина Струмица дека на 5 јуни се одржуваат парламентарни избори за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија, а не локални избори, и од тие причини го гледам како господинот Заев во изминатите 2-3 недели, шетајки по четвртата изборна единица, го бара својот глас за пратеник во Собранието на Република Македонија. Меѓутоа, како што се случи во 2008 година, ќе се случи и на 6 јуни, веднаш после завршувањето на изборите, тој повторно ќе се повлече во својот кабинет во Собранието на општина Струмица. И затоа сакам да им порачам на граѓаните дека гласот даден за господинот Заев е глас даден во празно. Од друга страна, ВМРО ДПМН во својот манифест за реформи и развој нуди повеќе од 1200 конкретни проекти со конкретна финансиска конструкција, рокови за нивно изведување, меѓутоа институции кои што треба да ги реализираат истите проекти. Од големиот број на проекти, исто така има доста голем број на проекти кои што се однесуваат на градот Струмица, општина Струмица и целиот Струмички регион. Јас ќе издвојам само неколку кои според мене се најзначајни. Првиот, кој што е длабоко поврзан со духот и културата на стари струмичани во својот памет го имаат врежено според најголемите успеси, меѓутоа и падови во областа на културата, тоа е стариот Струмички театар. Во манифестот за реформи и развој се предвидени средства и рокови за обновување на стариот Струмички театар. Вториот значаен проект, од кој директна корист ќе имаат граѓаните од населените места Куклиш, Сачево, Градско Балдовци и Муртино, е изградбата на систем за наводнување на Маркова брана. Третиот проект, кој што исто така е значаен, кој што долги години наназад се ветува на сите избори, тоа е изградбата на прочистителната станица, пари обезбедени преку владата на Република Македонија со кредит од Светската банка. Општина Струмица е потребно само да ги реализира. Вкупниот буџет на овој проект изнесува 9,8 милиони евра. И четвртиот, кој што по вредност е најголем, меѓутоа и по рок за реализација најдолг, е изградбата на експресниот пат Струмица-Штип. Патен патот кој што стега се гради Струмица-Радовиш ќе биде само дел од новиот експресен пат. Експресниот пат ќе овозможи побрз проток како на патници, така и на стоки, меѓутоа ќе придонесе значајно за економскиот развој на целиот Струмички регион и југоисточниот дел на Македонија. Според тоа, јас сето тоа што го кажав претходно, сакам да кажам дека ние не можеме и да направиме разлика помеѓу нас и СДСМ на овие избори, затоа што во однос на нас, кои што нудиме конкретни проекти, СДСМ нуди локум, кафе, наполитанки, и вели дека кога тие ќе победат, тогаш ќе разгледуваат, тогаш ќе проценуваат, тогаш ќе реализираат. И затоа на граѓаните им порачувам на 5 јуни да го дадат својот глас за конкретните проекти и за поддршка на ВМРО ДПМН и манифестот за реформи и развој. Една од најпласираните тези на СДСМ, зошто ВМРО ДПМН треба да си оди на сцена, да дојде СДСМ, односно на власт, е тезата што Зоран Заев најмногу ја пласира во јавноста, дури и во форма на видеоклип, а тоа е дека во Македонија економската состојба е многу лоша. Пред да одговорам на вашето прашање, јас само ќе ги потстам граѓаните на општина Струмица. Како е можно во таква тешка економска ситуација, како што вели господинот Заев, бројот на неговите фирми кои успешно стопанисуваат секојдневно да расте, а возниот парк на неговата потесна фамилија постојано да се збогатува со луксузни автомобили, од кои некои чинат и стотици илјади евра. Исто така и неговите кандидати за пратеници, господинот Панче Орцев и господјата Цветанка Иванова, преку нивните фамилии навлегува во градежништвото, кој што е стопанска гранка и мотор за развојот на целата економија во државата. Меѓутоа, јас сакам да кажам нешто друго. Во политиката без проекти сте никој и ништо. Господинот Заев локалните избори ги доби затоа што имаше одредени конкретни проекти, дел од тие проекти се реализираат. Во нивната програма за наредните избори јас не гледам проекти, за разлика од ВМРО ДПМН,
кој што и претходно спомнав, во манифестот за реформи и развој нуди конкретни проекти со конкретни рокови за реализација, конкретни институции и конкретна финансиска конструкција. Реализацијата на сите тие проекти значително ќе ја подобри економската ситуација во државата. Овие избори на еден или на друг начин ќе ја определат не само политичката иднина, туку и иднината на стопанството, земјоделието, образованието и сите сфери на современото живење. Во кој правец очекуваме ВМРО, ДПМН и вие, а тоа е сосема јасно дека ќе бидете иден пратеник во Собранието на Република Македонија. Каква е вашата одговорност и колку може да се справите со обврските кои што ви следуваат и ве очекуваат, особено доколку ВМРО ДПМН победи? Па впрочем, вие сте и најмладиот кандидат за пратеник и сите очи се вперени во вас. Па добро, во вашето прашање има неколку вистини. Прво, сигурно дека ВМРО ДПМН ќе победи на наредните парламентарни избори, а второ, исто така е сигурно дека јас сум најмладиот кандидат за пратеник на ВМРО ДПМН во изборната единица 4. Од тие причини, можеби, кој е одреден број на граѓани, јас сум новиот лик на ВМРО ДПМН, меѓутоа за ВМРО ДПМН јас сум човекот кој што од најмали години се зачленил во партијата, кој што ги поминал сите структури на партијата, од унијите на млади сили, местни комитети, општински комитети, за на крај да ја добијам честа да бидам кандидат за пратеник и пратеник на ВМРО ДПМН во Собранието на Република Македонија. Од друга страна, мојот професионален ангажман во изминатите 8 години ме доведе во ситуација секојдневно да патувам на релација Струмица-Турново, при тоа стварувајќи контакти со голем број на земјоделци кои што се наоѓаат на територијата на општина Струмица, осознавајќи ги нивните проблеми, нивните барања, нивната реална ситуација. Од друга страна, бидејќи јас сум градско дете, исто така ги познавам и проблемите на градот. Сето ова ми дава за право во наредниот 4-годишен период, како пратеник на ВМРО ДПМН во Собранието на Република Македонија, сите да ги проследам и иницирам сите нивни проекти, да ги спроведувам до крај, да се борам за сите нив. Јас животот имам една максима, а тоа е дека без богато село нема успешен град. И затоа, ако Струмица е центарот на земјоделието во југоисточниот дел на Македонија, зошто Струмица да не биде центарот и на образованието во земјоделските науки? Една од моите иницијативи ќе биде проширување на дисперзираните студии, наместо изјавите на СДСМ дека ќе ги укинуваат истите, проширување во правец на отварање нови насоки во областа на производството на здрава храна, преработка, продажба на здравата храна. Бидејќи земјоделците не е доволно само да произведат, истото производство е потребно и да се преработи, меѓутоа и да се продаде. Апсолутно сум сигурен дека ќе оправдам довербата која што граѓаните на 5 јуни ќе ми ја дадат и ќе бидам отворен и достапен до сите граѓани без разлика на нивната партиска определба. Господине Гошев, ви благодариме на разговорот. Почитувани, тоа беше Славе Гошев, кандидат за пратеник од ВМРО ДПМН, изборна единица 4.